Јас сум умно дете. Денес ќе се вратиме многу, многу порано, кога постоеле диносаурсите. И ќе разгледаме кој бил кралот на диносаурсите. Тоа бил Тираносаурус, или, на скратено, нагалено, наречен Тирекс. Бил висок скоро како куќа од два ката, од 4 до 6 метри, и речиси долг како еден автобус, 12 до 13 метри, а тежел околу 7 до 9 тони. Имал моќни нозе со три канџи на секое стапало и страшно остри заби како жилет. Тираносаурусот бил едно од најстрашните месојадци што постоеле на земјата. Но покрај импресивната големина, тој бил прилично грациозен и солесен од, бидејќи одел како птиците, на задните нозе. А за така големо животно, рацете биле скоро иста должина како и нашите на луѓето. Но тоа нека не те лаже. Неговите раце биле толку силни што можеле да кренат и до 200 килограми. Ете, научивме за еден рептил од давнешно минато, кој живеел пред 226 милиони години, а изумрел пред 65 милиони години. Тогаш човекот и не постоел на планетата Земја. Следете го Умно дете за уште нови содржини. Чао!